Децата и учениците денес го одбележаа Денот на шегата, 1 април. Дечињата од детската градинка Младост, кои престојуваат во објектот Тетекс, се подготвиле за оваа прилика следејќи ги своите желби, а потпомогнати од креативните раце на нивните најблиски. Преправени во принцези и јунаци од цртаните филмови, ја ширеа смеата и радоста околу нив. Раско. Во што си денес маскиран? Па Супермен. Јана. Во што си маскирана ти денес? Жаре. Во нинџа Жилка. А што славиме денес? 1 април. Денот на шегата? Денот на шега. Каја. Во што си маскирана ти? Во модерна вештерка. Детската градинка Младост од Тетово со различни активности секогаш ги одбележува важните датуми и празници. Децата беа облечени во разни нивни модели, костими, каде што можеа во почеток да разговараат со воспитувачите, да им објаснат што е 1 април, зошто вака го одбележуваме и до каде е границата на лажењето, да не испадне утре, кои веќе пораснат, да мислат дека така треба и посериозни работи да се лажат за 1 април. Децата беа радосни, ги покажаа своите маски, своите најмили херои кои ги имаат во цртаните филмови или во приказните. И заедно со учителките и организираа дефиле, каде што свите ги гледаа и беа среќни. Тоа се активностите во градинката Тетекс. Што е со останатите објекти? Значи, свите објекти имаат свои планови за организирање на денот на 1 април. Годинава можеме да кажеме дека објектот Поток има активности со основното училиште Кикиш, каде што воедно основното училиште Кикиш ќе ги запознае со условите за, се знае, во септември запишување на првачиња и во тоа училиште. За 1 април, светскиот ден на шегата, постојат повеќе теории, од кои ниту една веродостојно не го објаснува потеклото на овој ден. Меѓутоа, факт е дека многу народи и култури на почетокот на април го славеле денот или деновите на несериозност, што можеби било поврзано и со заминувањето на зимата и доаѓањето на пролетта, а со тоа настапувало и повесело расположение.